Натков. Во три третолигашки региони се познати есенските шампиони. Евромилк Горно Лисиче во Трета лига Север, Победа Валандово на истокот и Керорма во југозапад. Во редовите на Карбонци грешат доста, она втора нивна зона, не може да провоцира за таа трета зона. Екипата на Евромилк од Горно Лисиче, која е некогашен прволигаш, Силикон враќање во Втората лига. Тимот е непоразен на северот со 12 победи и едно реми, импресивен напад со 57 постигнати погодоци и 7 бодови повеќе во однос на Аеродром кој е втор. Позиција за шут. Евромилк има 37 бодови, а пак Аеродром има 30. Пенал. Победа Валандово без пораз стана есенски шампион на истокот, повратникот во Трета лига Исток. Оваа есен доминираше со најмладиот тим. Откако беше фаулиран Јанев, а при тоа најдобар напад со 33 постигнати погодоци и најдобра одбрана која примила само 8 гола. Односно, единствен тим со едноцифрен број на примени погодоци. Победа Валандово има 28 бодови, а пак Ударник Пирава е втор со 25 бодови на своето конто, додека со број 7 ќе го изведе овој со 22 удар од 11 метри. Второлигаш Караорман од Струга есенски шампион во југозапад со 19 бодови на своето конто. Ситуација од белата точка од она најстрога казна во морската игра, за да може Вардарски да дојде до она почетно водство 0-1, за да може да се ослободи тој психолошки притисок. Останува уште во два региони да се дознаат есенските шампиони. И погодува. 0-1. Вардарски победува со 0-1 против Карбинци. Има резултат кој го носи во баражот за влез во Втората македонска фудбалска лига. Карбинци 0, Вардарски 1. Стрелец на погодокот е капитенот Славе Танов, кој што погоди од белата точка. Ова е резултат со кој што Вардарски патува во баражот за влез во Втората македонска фудбалска лига, без разлика на резултатот во Берово, каде